Министерот за здравство доктор Венко Филипче преку видео порака до граѓаните потенцираше дека вакцините за коронавирусот се целосно безбедни. Тој додаде дека благодарение на вакцините во светот се искоренети многу болести. Сите вакцини за коронавирусот се развиени на безбедни платформи, платформи кои што се користеле за развој на сите други вакцини. Тоа се безбедносни протоколи, тоа се процедури кои што со години наназад компаниите кои што развиваат вакцини ги запазуваат. Владата ќе обезбеди сосем доволна количина на вакцини. Министерот Филипче додаде дека вакцините ќе се обезбедат преку КОВАКС системот и преку понудата на Европската Унија. Ги имаме се повеќе можностите за директни договори со компаниите. Целта е да се вакцинираат 60 до 70% од населението, што е доволно да се создаде имунитет и да го победиме овој вирус. Во своето видео обраќање потенцираше дека сите вакцини се целосно безбедни, истите се развиваат во вообичаени и безбедносни протоколи. Целото видео обраќање на министерот може да го погледнете на крајот од вестите.